На Скопје му недостасуваат некои основни работи кои мора да ги има секоја метропола. Решение. Унифициран автотакси превозот. Набавена нова машина за бележење улици. Скопје доби нов цветен пазар. Воведен бесплатен бежичен интернет во градскиот парк и во паркот Жена Борец. Набавени нови возила и чамци за бригадата за противпожарна заштита. Обновена асфалтната база на јавното предпријатие улици и патишта. Поставено комплетно ново осветлување во старата Скопска чаршија. За Скопје. Ветивме, направивме.